Денес после 55 години започнува изградба на нова противпожарна станица во Прилеп, која што е на местото од старото индустријско училиште Ристе Ристески Ричко. Односно, ќе имаме и комплетна реконструкција на училиштето со доградба и надградба на одредени делови и правење на европски услови за нашата противпожарна единица. А тоа ќе значи, квалитетно сместување на пожарникарите, училници за едукација и за обука, простори посебни за сместување на нивната опрема, посебни гаражи за возилата и комплетна техничка опременост на противпожарната единица. Со овој објект, Прилепската противпожарна единица ќе биде една од најдобрите и најопремените во Македонија, а таа и онака и тоа е до сега. Она беше многу стар објект, повеќе би нов објект, современ, ќе има подобри услови и за обука, за работа и за поефикасно работење на противпожарната единица. Покрај тоа што добиваме и современи простори за настава за престој на пожарникарите, добиваме и доволен број на гаражен простор со тоа што во секој време, и зимскиот период, ќе можеме да ги користиме сите возила и за и со побрза интервенција да се справуваме многу полесно со секој еден настанат пожар или било каква друга случка и настан. Но локацијата е таква што возможува пристап на неколку делови од градот. Имаме во североисточниот, во јужниот дел на градот, така да има голем радиус и оперативна моќ за брза интервенција. Прилеп ќе биде прв град во Република Македонија кој што ќе има дисперзирана пожарна, односно главниот то стационирање на противпожарната единица ќе биде во овој објект, а додека пак ќе има исто така истурена единица на противпожарната единица од Прилеп во касарната Мирче Ацев и позади просторите на Прилепско поле, што значи во секое време навремено да може да се реагира во било кој дел од градот во случај на евентуален пожар.